О Ризарченки во историското прво финале за купот на Македонија немаат што да загубат, но можат да добијат многу. Единство е речиси сигурен шампион на Македонија и е фаворит на хартија на утрешното финале. Но на зелениот терен се е можно. Ако имаат ден и ако им тргне, девојките на ЕДНС можат да победат секого. Покрај тоа, посакуваат добро судење и коректна игра од Скопјанки, кои во ова финале се домакинки, бидејќи играат во својот град. Последните неколку денови нашата екипа тренира по два пати на ден, што значи дека ние максимално се подготвуваме за овој надпревар. Целата екипа е спремна, физички, психички и здравствено фудбалерките се во најдобар ред, освен голманот Фроска Костова, која знаете имаше скршеница на рогата и до последен момент нема да знаеме дали ќе настапува на овој финален надпревар или ќе бидеме хендикепирани со низиното неиграње. Иако поразот никој не го посакува, особено не во финален надпревар, Оризарчанки и доколку загубат, нема да биде трагедија. Со самото учество во финалето, тие остварија повеќе од планираното. Затоа, освојувањето на пехарот не сме да биде императив, но желбата да се донесе во Ризари мора да биде поголема од